Почетокот на новата учебна година Универзитетот Гоце Делчев ја одбележуваме на еден посебен начин, а тоа е промовирање на воспоставената соработка која што Универзитетот Гоце Делчев во Штипа има воспоставена со X-фактор акцелераторот од Велес. Тоа е еден вид на соработка која што високообразовната институција која што ја представуваме денес ја прави со напор да ги запознае сопствените студенти за можноста која што се воспоставува пред нив, она што се представува пред нив, во насока да размислуваат надвор од вообичаениот начин на размислување, тоа е дека работните места постат само во јавната администрација. Со спојката помеѓу стопанството, акселераторските институции и академијата воспоставуваме тројна врска помеѓу потребите на стопанството за реални иновации, можност за нивно финансиска поддршка, како и со тоа за да можат студентите веќе во првите години од својот професионален живот да може да размислуваат предприемнички. Денешка наши гости се и представниците на X-факторот од Велес, кои што на наше задоволство се представи успешно пред нашите студенти, верувам дека значаен дел од нив ќе го препозна својата можност за нивна идна реализација. Поканато од Универзитет Гоце Делчев Штип, каде што воедно од името на X-фактор акселератор и им ја честитаме новата академска година на студентите. Во делот на нашето работење, генерално поддржени од Фондот за иновации, формирани сме по X-фактор акселератор, кој што за цел има потикнување на предприемништвото во делот на почетните стартап бизниси, кои што немаат, на некој начин имаат идеја, меѓутоа начинот на креирањето и воспоставувањето на бизнис е олеснето во тој дел на креирање и започнување на свој бизнис. Во тој дел ние воспоставивме една соработка со Универзитетот Гоце Делчев, ги покануваме сите иновативни идеи кои што на некој начин ќе бидат презентирани со наша помош и соработка и ќе може да бидат дел финансирани во заедничките рамки на проектот кој што заедно со Европската банка и Фондот за иновации се дел од проектот кој што се надеваме дека ќе бродат со успешни резултати. Моментално можеме да се пофалиме дека завршивме со првиот демо ден, каде што 8 стартапи веќе ги изложија своите идеи и се очекува нивна главна евалуација и инвестирање во истите.